Poštovani prisutni, dame i gospoda, drugari i drugarki, dragi sograđani. Во 1991 година граѓаните на Република Македонија гласаа на референдум и во огромно мнозинство се определија за своја независна, слободна и демократска држава. Остварен е вековниот стремеж на нашиот народ за формирање на македонска држава, која всушност представува континуитет на Илинден на 2. август 1903 година и заседанијата на Авној и Асно. Во 1991 година граѓаните на Република Македонија гласаа за самостојна, модерна и европска Македонија и покажаа висока национална свест во најтешките времења. На тој ден потврдено е постоењето на македонската нација, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Остварен е сонот на многу генерации македонци и реализирана е целта за која во историјата се дадени многу жртви. Во тој период, со силен ентузијазам, со многу енергија, со голема желба, со многу труд, со многу војни на тогашната територија на поранешна Југославија, со големи блокади од нашите соседи, со негирање на името на државата, идентитетот, нацијата, македонскиот народ и сите граѓани на Македонија решително тргнаа да создаваат своја еманципирана, културна и собствена држава. Во изминатите 32 години имавме многу моменти на славење, но и на големи разочарувања. Се соочивме со многу пречки, многу негирања, многу барања, но сепак обстојувавме. Имаме трасиран пат и силно изразена одговорност кон иднината. И од тоа не одстапуваме. Поштувани граѓани, 32 години по самостојувањето, Македонија е соочена со уште поголеми предизвици. Од нас се бара да се откажеме од својот идентитет, да го негираме собствениот јазик, да ја менуваме собствената историја. Сето ова е производ и на внатрешна слабост, на несоодветна дипломатија, на немање капацитет и на грешни луѓе на грешни места. Ова се најзначајните моменти во постоењето на нашата држава. Никогаш како до сега треба да бидеме сплотени, единствени, да искажеме став и да се бориме за тоа што е наше. Ке биде тешко, ке чекориме по трнлив пат, но ве уверувам дека ќе успееме. Македонија е на сите. Македонија е и на албанци, и на роми, и на турци, и на власи, и на срби, и на бошњаци, и на сите нејзини граѓани кои што живеат тука. Денес на овој голем ден ги повикувам сите наши граѓани, без разлика на нивната верска, етничка, политичка или било која друга припадност, да ни се придружат и заедно да се движиме по зацртаната траекторија, а тоа е влезот во Европската Унија. Но не по секоја цена, и цена која никогаш не можеме да ја платиме, а тоа е исчезнување на македонскиот народ и македонската нација. На Македонија е потребен нов систем, нови луѓе кои се реализирани и докажани во своите професии. Имаат визија, знаат што сакаат и знаат тоа како да го реализираат. На Македонија се потребни независни и транспарентни институции, независно обвинителство и судство, професионална полиција, постојан диалог помеѓу политичките чинители, независен граѓански невладин сектор, независни и слободни медиуми и политичари кои носат одлуки во интерес на собствените граѓани. На Македонија е потребно почитување на законите, почитување на Уставот на Македонија и се потребни лојални граѓани, одговорни, посветени на собствената држава. Но најмногу од се, на Македонија е потребна правда.
Треба да го следиме примерот на нашите предци кои се бореа за нивните права и ја извојуваа слободата која денеска ја имаме. Треба да знаеме да се почитуваме, да соработуваме и да тежнееме кон нашата стратешка цел, а тоа е влезот во Европската Унија. Ние мора да обезбедиме подобар живот за нашите граѓани. Ние мора да обезбедиме нашите граѓани да се чувствуваат гордо и достоинствено. Ке прославиме со комплетно реконструиран амбиент. Како граѓани на оваа држава, посакувам што побрзо да тргнеме на прав пат, да си ја сакаме и почитуваме државата искрено и без демагогии да создаваме вистинска еднина со вистински вредности. Во моје име и во име на Обштинската администрација ви го честитам овој празник, овој посебен ден за наша Македонија. Нека е за многу години да сте ми живи и здрави, да живее Куманово, да живее Македонија.